Оваа година втор пат по ретке се случи всушност деновите на иранската кинематографија. Амбасадата на Исламската република Иран во Скопје ова го организира во соработка со кинотеката на Македонија. Наше огромно задоволство и чест ни е денеска што ќе се дружиме со господинот Хусейн Карими, инаку амбасадор на Исламската република Иран во Скопје. Тоа е веднаш до мене и Агим Абдула, инаку режисер, но денеска и во улога на преведувач. Добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Пушам од Гуимиќа. Салам арз бекојам бе шума, хамкаранетун, бинандегане азиз и мрдум хубе Македонија. Ташакор мекојам ке аз ман дават кердим. И сакал на почеток да ви се заблагодарам на вас, на вашите колеги, соработници и на граѓаните на Република Македонија. Сакал би сакал тука да ги поздравам и ви благодарам за поканата. Јас кажав, втора година поред се случуваат деновите на иранската кинематографија во кинотеката на Македонија. Како поминавте минатата година и што годинава ќе понудите од 17 до 21 февруари? Меѓен ке ман дар елеме барнаме гуфтам ке дувумин сал ке рузхај синема Иран, филми Иран дар Македонија баргозар мише. Аги мише бама меѓен ке парсал четур гозашт ва емсалам че барнамеи از 17 تا 21 فوریه داریم. تشکر میکنم. ما مدتی است که کار فرهنگی با کشور مقدونیه، جمهوری مقدونیه رو به طور جدی داریم پیگیری میکنیم و هدفمون شناسایی فرهنگ های دوتا ملت و نزدیک کردن دو ملت هست. Благодарам. Јас би сакал да напоменам дека веќе неколку години ние имаме започнато културни активности со цел зближување на двете култури, запознавање на луѓето на двата народа со културите на Македонија и на Иран, а со главна и единствена цел зближување, што повеќе зближување на двата народа. Албате наодвај фарханги е Иран да стандар коре ин кор хастан ва ма комак миконим ве ин. Главни организатори на ваквите културни настани се културните институции кои се одговорни како културните аташеа, значи во регионот што се од Иран, но ние само помагаме како амбасада. Сале гозаште афте фарханги дошим дар Македонија, алаве барнамајше фин, барнаме мусики ва чашмваре каза ва бази марасем ва варзешхај сунати Иран ро хам бенамајеш гозаште. Прошлата година ние, освен неделата на филмот или ревија на иранскиот филм, ние имавме многу други културни активности, како што е значи, традиционална иранска музика, денови на културата на Иран организиравме во МКЦ. Таму имавме гости со некои посебни гости, вака да кажам, кои се бават со еден традиционален спорт кој постои само во Иран, што беше многу интересно, и други слични активности. امسال در دو بخش نهادهای فرهنگی ایران اقدام کردند، بخش سینما و نمایش فیلم و بخش موسیقی. اما این گودینا وچه сме значи во процес да реализираме денови на иранскиот филм и два дена ќе имаме и музичка програма за македонските граѓани. Хоб ино рештеаи هستن ке جذابیت بیشتری برای مردم دارن و مردم علاقه دارن. ما فکر کردیم که خوب است تو این زمینه ها کار بشه. Ние веруваме дека и двата и овие два сегмента се интересни за сите народа било кај да одиш и затоа мислевме дека и тука во Македонија ќе бидат интересни, затоа се посветивме моментално само на филмот и на музиката. Оригиналната традиционална иранска музика. Аз 17 до 21 февруари برنامه نمایش فیلم تدارک دیده شده با همکاری مؤسسه سینماتک مقدونیه. Од 17 до 21 февруари ќе имаме одлични филмови во соработка која се организира во соработка со кинотека на Македонија. Во рузхај 22 во 23 хам барај барнаме концерт музики да назар гирефте шо. А термините на 22 и 23 февруари се резервирани за еден одличен концерт со присуство на многу важни музичари од Иран. با همکاری دانشکده موسیقی و تئاتر ملی مقدونیه. چی موزیک تا برنامه 22 که بیده و منته مکدونسی نارودن تئاتر و 22 موزیک کد فاکولتت. امیدواریم که مردم خوششون بیاد و بپسند. Се тоа го правиме со надеж, значи да им се допадне на македонската публика и да продолжиме да се стимулираме
за Имаше посетеност минатата година? Деновите на иранската кинематографија? Каква посетеност? Парсал барноме фархенги и барноме филме Иран, јани морде истекбал карар гирефт, јана? بسیار مورد استقبال قرار گرفت و تعداد زیادی مراجعه کردن از فیلم ها دیدن کردن از نمایشگاه دیدن کردن و از برنامه‌های فرهنگی Ние сме многу задоволни од посетеноста и интересот на македонската публика прошлата година за време на деновите на иранската култура и ревијата на иранскиот филм и се надевам дека и ова година ќе бидеме сведоци на уште поголема посетеност. امسال سعی شد که فیلم های برجسته تر ایرانی برای نمایش در نظر گرفته بشه. چی اینترسن دست نپومنه دکا اوا گودینا سمی سو بیدلی دا دونسیم نوگو پوواجنی و نوگو پو اینترسنی فیلموی. خب میدونید که سینمای ایران در طی سالهای اخیر رشد کمی و کیفی خیلی زیادی داشته. سیگرنو وی پوبلیکات سیز زپوزنائنه دکا پو پوستینت گودینی ایرانسکاتا کینموگرافیا е сведок на еден многу важен и голем прогрес. Ман фаќат во мене амар емсал ра арз конем ке дар чашпаре ја филм фајр ма 200 филм ве чашпаре ерае шо. Само како една кратка статистика да кажам дека само во ова година, во најголемиот меѓународен фестивал на филм во Иран, Фајр Филм Фестивал, само од Иран има 200 филмови кои се направени во текот на 2016 година. Ке аз ин тедад 50 филм по уман мусабеке пазирофте шод и филмхаи будан ке он стандарда и меѓархаи балаи морд назар даваран го даштан. Од кои 50 филмови веќе се примени како во фестивалот, значи се прикажени таму, што значи дека ги исполнуваат потребни стандарди за еден таков голем. Да, господин амбасадоре, постои ли или пак како постои, која е клучната нишка која може би ги поврзува македонската и иранската кинематографија? Што е она што може би ги спојува и кои се начините, може би за соработка, меѓусебни споделувања на искуства, кои што понатаму би влијале за една подобра и подсврста кинематографија и кои се клучните теми по кои што се препознатливи иранските филмови? جناب سفیر میخواستم بپرسم که آیا در حال حاضر اشتراکاتی بین فیلم مقدونیه و ایران، سینمای مقدونی و ایران وجود داره؟ اگه هست، اگه میشه بیان بفرمایید، اگر نه در زمینه همکاری اتفاقاتی تا حالا شاهد بودیم، همکاری صورت گرفته یا نه؟ و در ادامه هم در صورت امکان به ما توضیح بدید که موضوعاتی که در فیلم های ایرانی مورد بررسی قرار میگیره و مطرح میشه معمولا چی هست؟ سینما هنر بسیار جذابی است که هم در ایران و هم در جمهوری مقدونیه مورد توجه و علاقه مردم و به خصوص جوان ها قرار داره. Јас верувам дека кинематографијата или филмот особено е многу интересна работа која има многу посветена публика и во Иран, па верувам и во Македонија, особено кај помладите генерации. Ва, ин дар вага нокте е ештираке бејне ма ва кешвар шумас, ва нокте е ске баасте ке руш кар бокај. Ја мислам дека ова е та точка која може да ги поврзе кинематографијите на двата земја, на која ние нормално треба многу да работиме за да ја развиеме. در مرحله فعلی باید بیشتر همدیگر رو بشناسیم. ما فیلم های شما و سینمای شما رو بشناسیم و شما فیلم های ما و سینمای ما. یا веруваме дека ние сме во фаза на запознавање и треба да се запознаеме повеќе, значи да создадеме услови македонските граѓани, македонската публика, македонските филмаџи да се запознаат што повеќе со иранскиот филм и начин на правење филм во Иран и обратно, ние да се запознаеме со вашите филмови, па потоа мислам дека така ќе се отвори патот за соработка. Или и ова е дел од запознавањето. И нам бахши аз ашнаи хаст, да нам емрус. Хацман, ташакор миконам. Баш, токму така. Ва, дар кенариш бајат бебиним ке четор митуним баам хамкари бокај. И тука веќе се раѓаат идеи, може да разгледаме начини и можности за соработка. Нахадаји фарханги ма, бара инке бе ин пероце комак боконан, این ایده رو مطرح کردن که یکی از کارگردان مطرح ایران هم در کنار برنامه نمایش فیلم در
Македонија узур педал. Значи, убавата работа што е направено, што го имат направено нашите културни институции во склоп на оваа програма, е тоа што заедно со филмовите имат донесено и многу добар, талентиран и млад режисер од Иран, кој денеска, од вчера, веќе е во Скопје. Джанаб аѓе Шахрам Мокфи, кај аз каргардонан джаван и барджасте ма хастан, و فیلم های بسیار خوبی رو تا به حال ارائه کردند و جوایز بسیار خوبی رو توی جشنواره‌های بین‌المللی بردن دعوت شدن و به همراه همسرشون سرکار خانم سامانی که ایشون فیلم نام نویس برجسته ای هستند و بعضی فیلم نامه های فیلم های آقای مکری رو هم ایشون نوشتن دعوت شدن و همکنون در مقدونیه به سر میبرن. Господинот Шахрам Мокри, како што реков, е млад и многу талентиран и познат режисер во Иран, кој веќе е награден во неколку престижни фестивали низ светот. Престојува во Скопје заедно со супругата, госпоѓа Самани, која истовремено е нејзин соработник и е сценарист на некои од неговите филмови. و ایده این بوده که فقط فیلم نمایش داده نشه که تماشاگران لذت ببرن و بعد هم برن و استفاده دیگه ای نشه. ایده این بوده که از حضور این دو هنرمند ایرانی هم استفاده بشه که یه مقدار بحث‌های کاری و هنری هم در کنار نمایش فیلم انجام بشه. Нашите идеја не беше само да прикажеме еден филм, публиката да ожива, да се заврши, многу кратко може и да се заборави. Ние сакавме да биде нешто поинтересно со присуство на режисерот. Ние ќе им дадеме можност на заинтересираните да поставуваат прашања по екранот, по завршувањето на филмот. Кога ќе биде прикажан филмот на, како што веќе споменавте, режисерот Шахрам Мокри? Филм е Алај Мокри, че рузи немајаќа да мише? Рузе двом аз, рузе 18-ом, да немајаќа да мијат. Вижеги е баѓаќа се, ин филм, техник сахтеш аз, ке кам назир аз, дар синемај дунја, ва филм ист, ке дар јек секанс тајеја шуде. Значи, филмот Риба и мачка на господинот Мокри ќе се прикаже на 18 февруари со присуство на режисерот. И сакам да напоменам дека е многу посебен филм кој е познат по начинот на како е направен, значи се не постои монтажа во овој филм, 2 часа се one take. Аха. И затоа е многу посебен и е награден за. Да, делот наградите, специјалната награда на Интернационалниот филмски фестивал во Венеција. Да. Тоа е една, покрај тоа има и уште многу други на интернационални и меѓународни признанија. Токму така. Кои се разликите или па како се создава така филмови без монтажа? Потребна е една посеофатна целокупна организација, обезбедување на простор, колку луѓе се потребни? Тоа е некој билет на иранската кинематографија или некоја идеја на режисерот? Сафте шунин филми, албате икем суал тахасуси шут, митуно ман жаво бешу ведам, шумо фит микуни мисалам, че дали мише, че чизи хас ке мунжар бе сафте амчин филме вижеј дар Иран? Сега амбасадоре од малку од режисерска гледна точка. Ја дарим суале, јани каргердони аз шума дарим микуни. Але, ман мотахасуси инка нистам, вали мидунам ке ин نوآوری، خلاقیت و جسارت توشه. јас не сум експерт, не сум режисер, не ја познавам добро оваа сфера, но мислам дека се работи за креативност, за талент и за нешто посебно што го има овој човек што успеал да создаде такво нешто. Па на همین ман гофтам ке сај шуде филмови интехаб беше ке ја аз зале техник сах ва ја аз зале мохтава барџасте аснан. Затоа ја спомнав на почеток, значи ние, значи ова година ќе имаме одлични филмови и затоа избравме интересни и посебни филмови од аспект на начинот на како е направен тој филм или од некоја тема која се третира што какви е специфична. Какви се најчесто темите во иранските филмови? Од што најчесто се трпи инспирација? Ако кај нас на пример во македонските најчесто мотивите се не знам од пред неколку години или пак векови периодот на турското владење или така натаму, да. Историски моменти. Какви се ирански? Музоати ке матрамиши дар филми е Иран, мамулен кија хастан. Масал Македонија биштар музоат тарихи. Морде бараси карар мегире, бараќе во унам филм сахте мише. Иран че жури? Суале бесиар хуби кади. Улично прашање? Ве музеј буд кем гасам чан келами раќе беш софат кона. Јас бас сакав да кажам неколку реченици по ворска сова.
عرض کردم که سینمای ایران یه سبک خاصی رو ابداع کرده و این سبک خاصی خودش رو به دنیا معرفی کرده و شناسونده. Slobodno možemo da kažemo da je iranska kinematografija već je izlezena jedna nova škola koja već je se prezentirana iz celog sveta i koja je mnogo dobro prihvatena. خب می‌دونید سینمای دنیا بر عنصر سرمایه، تکنولوژی و ابزارهای صنعتی متکی است. سلسله کینماتوگرافی کاکو سو سیت زنایم از نچی е основана врз огромни буџети и огромни можности технички за реализација на филмови. از نظر موضوعات هم یا به خشونت می‌پردازه یا عنصر ترس درش هست یا مسائل جسمی بهش پرداخته میشه. И на жалост, значи темите кои се третираат во светската кинематографија се или се агресивни или страв само се гледа и слични. Ја хијал пардози хај тасанои. Или се илузија, значи што нема врска со реалноста. Хоп, синема Иран камелан мутафавете во ин синема е калеп аст. Но ние веруваме дека иранската кинематографија е нешто сосема спротивно на ова што го реков. Синема Иран аз сето онсор бахре керефте. Можам да напоменам тука три важни елементи кои се поврзани со иранската кинематографија. Халавијат, ебдо и нуаверије, хунармандан, невисандеган и каргерданан шајсте ирани. Тука е иновативността, ако можам така да го преведам, на режисерите, на сценаристите и на филмските работници во Иран. Дастовардхаји технички е сахте филм дар дунја. Достигнувањата, техничките достигнувања за правење филм во светот и начинот како се прави филмот. Ва, аз хаме мухемтар, мајхај фархенги е бисјар густарде во амири ке дар фархенги мелије ма ужите. А што е најважно? Значи, тие културните врезности кои поштуваат во нашата култура, која е, вие знаете дека е многу стара. И овие елементи се три клучни елементи кои го прават иранскиот филм посебно. و از نظر موضوع هم بیشتر به مسائل انسانی، معنوی، عاطفی و اجتماعی می‌پردازه. او بیشتر و ایرانی که فیلم‌ها می‌شه ترتیبات سوژه‌الی تمی، سکوی دنیوی از زیست، نلوجیت اموتیوی از زیست، نگرانی تمی. یه عالمه تصویر. تصویر واقعی. و واقعی گرایی. یه عالمه. البته ما سینمای طنز بسیار قوی و خوبی هم داریم که در داخل کشور بسیار مورد توجه قرار گرفته، ولی شاید در دنیا Исто така, јас можам да кажам дека ние имаме и одлична комедија во Иран, која е многу прифатена внатре во Иран, но не е светски позната. И па тоа, малко да сте насмееме. Хубав и мојам јас дарим и кем беханди. Ага, хацман, иншалла се вода ми кој. Во едина ќе се обидеме и тоа да го правиме. Господине Хусин, во Македонија сте 3 месеци, тоа е релативно мал период. Успеавте да најдете некоја поврзаност со вашата родна земја и ова во која што во моментов работите? Ви се допаѓа ли храната, народот? Што би кажале за македонската култура? Джинава Керими, шумо мудете хели котохи дар Македонија астин. Тагремен се мо, кон бе порсам, ајо, дар им мудет тонестин, چیزی مشترکی رو بین مقدونیه و کشور وطن خودتون پیدا کنین، غذای مقدونی خوشتون میاد، مردم چجوری دیدین؟ من در طول این مدت روزهای خیلی خوبی داشتم و به هم خوش گذشته. یاس موزم دکاشم سامو دکا اوی دنوی سومی مال ادلیشنی دنوی و مکدونیا و اوی پریوشتا سوم توکا ای نوگو می اوبا و توکا. ابتدای جلسه هم عرض کردم که ما به لحاظ فرهنگی به هم نزدیک هستیم. یاس نا پوچیدو کوت نا پومنام دیکا نیه ایمامه منوگو چی زایدنیشکی رابوتی وو کولتورا دا. به همین دلیل هم خیلی احساس راحتی بیشتری اینجا میکنیم. یاس نو اودوبنو سوسیچم توکا وو مکدونیا نویستینا نه سوسیچم کاکو دو سوم وو نکو استرانسکا زمی. من کشورهای زیادی رو رفتم و بودم و زندگی کردم ولی اینجا یکی از راحت ترین زندگی ها و کارها رو دارم. یاس اوا Искрено ви кажувам, сум патувал низ многу земји, сум работел, сум бил представник, сум живеел многу земји. Во Македонија е земјата која јас најубаво се осеќам до сега од сите други земји кај што сум. Вали, ханус хели чиза аз ке баси ке аз шума, аз кешпаре шума, аз фаранге шума, јад бегирам и мочтав ин кара. Но, јас знам дека ме очекува напорна работа, има многу убави работи тука кои мора да ги гледам, да се запознам со нив. И заедно со вас, со граѓаните на Република Македонија, значи на состанци, на прошетки, сигурно ќе биде можност да уживам во убавите работи што постојат во Македонија. Ајде, ќе се видиме, ќе бидеме барем на мој филм, ќе тоа зије мохтасе да ги гам бедам.
Ако ми дозволите, би сакал само едно мало кратко објаснување во врска со филмот, програмата што ја имам. Еки аз каријарданоне машхур Иран, ајае Аббаси Кијаростами, ке шајат шома хам бешназинешен. Покојниот Аббас Кијаростами, кој е бил врзбен режисер, светски познат, сигурно и вие го знаете. ایشون در بسیاری از جشنواره‌های بین‌المللی شرکت کردن جوایز پرتعدادی رو بردن. نو ویسوکوتسینتی نگردن با نو پرستیجنی میجنوردنی فستیوالی؟ یه سبک بسیار بدی و گیرا و جذابی رو ایشون تو ساخت فیلم به وجود آوردن. باش او رژیسر توی شتو نچی نپراویل دبنیسه یه نوو شکولا، نوو نچین نپراوینی نا فیلم. Во светската кинематографија. Филмашун Вагагерас, хамутор ке шома ешаре кери. Што ја напоменавте, се е реално во неговите филмови? Хели раван, саде и мрдоми е. Значи, истовремено, значи, се многу, како да кажам, лесни неговите филмови. Се е реално, но во истовремено се и многу психолошки и многу се длабоки. Хата во жеје хунарпишаје херфеј, аз мрдом ади естефаде керде. Обично тој работа, интересна работа што направил, тој секогаш користел, не користел професионални актери никогаш. Од обичните луѓе правил филм. Ва масоеле инсани, ва атефи, ва ешк тој филмаја, и шо мож ми зене. И во неговите филмови вие само може да гледате, значи, хуманост, и емотивната страна на луѓето ја гледа. Мотасефане, ишон табесуне гузаште аз дунја раф. На жалост, тој во прослото лето се одели од нас, го нема више во овој свет. Ва хаме мрдом Иран ва дунја ро гамнак кад. Сите ние сме навистина некако... ولی برنامه ریزان این برنامه این فرصت رو مناسب دیدن که از ایشون هم یاد بشه. نو تو اشتو سکاف دستیگنم دو با توچکا دکا نیه گیدم فرد دکا دورو значи دا пак да го споменеме господин, да не го забораеме и затоа во ова програма имаме и специјална програма и за него. Шаба авал, јек фильм раѓе бе ход агај Аббас Кијаростами. И првата ноќ на 17, значи имаме еден документарен фильм кој е направен за неговото дело и неговиот живот. Ва шаба ахар хам еки аз филмхаје сахте ишун ке та ба хал намајш даде нешоде. А последната ноќ го имаме последниот негов кратон филм кој за прв пат тука во Македонија ке се прикаже. Фек ми конам Синао Дустан хейли естербал во конам. Да, мислам дека секој кој ја познава кинематографија да го знае филмот, значи го знае господин и ке сака да веде да ги гледа. Веруваме дека неговите филмови ке траат многу-многу, дека ќе бидат популарни и на секаде и во светски рамки кога станува збор за презентирањето, но и воопшто околу популарноста на иранската кинематографија и дека ќе има уште голем број Иран, голем број на режисери кои што би биле барем достоинствено до него. Умидвар хастим ке салјони сал филмашун есарат на лајку, кера се ми ени пајанде баше, ени едаме да што баше, боле да алаке, واقع بشه و ما آرزو میکنیم که ایران کارگردانهای جدیدی هم داشته باشه که لیاقت پیروی از راه کیارستمی رو خواهند داشت. همینطور هم هست. ما کارگردانان متعددی داریم که در جشنواره‌های بین‌المللی درخشیدن و جوایز مهمی دریافت کردن. Добро весте тоа што веќе деколку години значи учениците на господинот Кијаростами и други нови млади талентирани режисери веќе ми докажале дека тие сте достојни за да го продолжат овој пат и за тоа се и многу добро оценети и наградени во разни фестивали и ние се надеваме дека знаеме дека имаме значи добри режисери кои достоинствено ќе го продолжат овој пат. Ќе ја претставуваат иранската кинематографија. Ва синема Иран би бехтарин шекл. نمایش خواهند داد در جهان. اگر بخوام اسم ببرم زیادن ولی آقای اسقر فرهادی رو اسمشون رو میبرم که سال 2012 سامو یاس که گفت نپومنم نیست گیم هم نگو سامو یاس بیگو سپومال توکا گسپودین اسقر فرهادی کوی 2012 گلدینا زاچی دوبی اسکار اسکار رو گرفتن امسال هم فیلم ایشون توی جشنواره اسکار حتما یو با گودینا نومینیران استیو در رژیسر ز اسکار ما حتی کارگردانان خانم زنان کارگردان بسیار خوب و مشهوری داریم може би вие не сте знаеле, но имаме и жени режисери кои се многу познати.
Е, жените каде се не се присутни. Е, куџо ханомо матрах не сте кидро на ваше. Имаме уште многу што да зборуваме, но за жал времето ни е толку. Ни дадовте многу убаво интро или вовет за она што ке се случува од 70 до 21 овој месец во кинотеката на Македонија. Ќе бидеме ние гости на деновите на иранската кинематографија и со задоволство ќе ги погледаме филмовите кои што ги најавите. Ви благодариме за гостувањето. Тоа колку ни брахот. Хузур дар барноме, ма хафе зиади бара за харф задан дарим, бали фокат митуним бегим ке ма хатман мехмон шума хаим буд дар ин барноме. Хатман. Ту зиади хели хуби буд барай анче карар етфак бифт. Манам ташаккур миконам барай шума ва бинандеган азиз, арзуи муафариет дарам. Уштија наши поздрав до вас, ваши дегледачи и се најдобро. Се гледаме повторно во некоја следна прилика, ќе не биде мило да ни гостувате.